Долгот на владата или на државата кон приватните компании се шпекулира некаде околу милиарда евра. Меѓутоа, тоа во сите држави е така. Сегде државата им дужи на приватниот сектор, но најбитниот фактор е тоа дека тие задолжувања да не бидат подолги од 3 месеци, затоа што во приватниот сектор секое задолжување е терет за бизнисот. А во однос на тоа, нормално дека новата влада треба тоа убаво да направи ревизија, колку тие долгови изнесуваат, за да можеме ние, како бизнес сектор, во иднина, да имаме увид кои државни институции и колку должат, за да можеме понатака да размислиме дали ние би влегле во некој преговор за соработка со тие институции.